Добре дојдовте на YouTube каналот Discover Macedоnia. Во денешната епизода ви ја представуваме најстарата штипска населба Новосело, мала населба побогата со историја од Велеград. Кликнете subscribe и notification и уживајте во убавините на Македонија. На самиот влез во градот Штип, од неговата јужна страна, се наоѓа најстарата штипска населба, населбата Новосело. Место од каде почнал да се развива самиот Штип, населба со преку 700 години историја и традиција. Денес Новосело представува предградие на градот Штип. Населбата е сместена на двете страни на реката Брегалница, при што поголемиот дел е на левата страна. Се предпоставува дека Новосело постоело како посебна населба уште пред 13-тиот век, а за тоа сведочат бројните цркви градени во тој период. Меѓу првите пишани документи е пописот во 1519 година, според кој во Новосело тогаш живееле околу 21 семејство. Веднаш над Новосело се издига ридот Исар, на кој што е изградена познатата штипска тврдина Исарот. Една улица, неколку сокаци, околу 60 на куќи, 6 цркви и повеќе од 50 историски дејци од поновата македонска историја, населба горда на своето минато, горда на својата сегашност. Во старото училиште во Новосело, кое е веднаш до црквата Успение на Пресвета Богородица, во периодот од 1894 до 1896 година учителствувал големиот македонски револуционер и борец за слободна и независна Македонија Гоце Делчев. Во 19-тиот век Новосело имало важна улога во будењето на националната свест и борбата против турското робство, особено со доаѓањето на Дамјан Груев и Гоце Делчев, кои во Новосело работеле како учители. За секогаш ќе одекнуваат познатите зборови на големиот македонски револуционер, кој во една прилика вели: "Јас го разбирам светот единствено како поле за културен надпревар на народите." Гимназиската зграда е реконструирана и денес представува модерна високонаучна институција и седиште на ректоратот на Штипскиот универзитет Гоце Делчев. Успение на Пресвета Богородица е главна црква во Штипското Новосело. Црквата е почната да се гради во 1836 година, а е завршена во 1850 година. Во тајните одои во зидовите на црквата се криеле комитите, а преку тунелот под епископскиот трон преминувале во селските куќи. Место каде што многу често се криел и самиот Гоце Делчев, прогонуван од турските власти. Црквата представува споменик на културата
заштитен со закон. Познатиот музеј на дејците на ВМРО за Штип и Штипско, отворен на 20 декември 2014 година, кој се наоѓа во старата куќа на новоселската фамилија Андонови. Куќа градена во стар македонски традиционален стил, во кој е сместен самиот музеј. Во него се сместени 11 вослушни фигури на познати македонски дејци, дел од нив родум од Новосело, дел револуционери кои живееле и делувале во овој крај. Преку овој музеј се оддава почит и благодарност кон делото на овие истакнати личности од македонската историја. Низ историјата Новосело се спомнува како родно место на многу познати дејци, војводи, револуционери, комити, академци, истакнати личности од историјата на Македонија. Овде се родени Михајло Апостолски, Тодор Александров, Ванчо Михајлов. Во Новосело учествувале и живееле Ѓорче Петров, Петар Попарсов, Даме Груев, Гоце Делчев. Тодор Александров, родом од Новосело, војвода и еден од водачите на внатрешната македонска револуционерна организација. Родната куќа на Тодор Александров е изгорена од османлиите, а веднаш над куќата подигната е спомен плоча во чест на Александров. Од другата страна на брегалница се наоѓаат термалните извори Лџи, непресушлив термален извор со температура на водата од 62 степени Целзиусови. Препознатлива и надалеку позната традиционална архитектура во Новосело. Куќите најчесто биле градени на два ката, во стар македонски стил, со големи чардаци, со убаво средени цветни дворови. Новосело плени со старата архитектура, видлива на секој чекор. Архиепископот Охридски и Македонски, господин Михаил, четвртиот архиепископ на Македонската православна црква, е роден во Новосело. Единствениот духовен водач на кој му било понудено местото председател на Република Македонија. Секој камче во Новосело крие своја историја, своја приказна и своја непобитност. Секој делче од Штипско Новосело сведочи за некој историски период, за истакнати личности и настани поврзани со историјата на Македонија. Тргнувајќи од познатото Новоселско училиште, преку црквата Пресвета Богородица, местноста кај Јаворот, преку тесните улици, мостови, лъгите, музејот на дејците, поединечните куќи на повеќе или помалку познати семејства од Штипското Новосело. Навистина вреди да се помине и да се посети Новосело, штипска населба која, иако е навидум мала, огромна е по својата историска, културна и ослободителна дејност низ вековите. Довидување до следното видео, а до тогаш уживајте во нашите претходни видеа.